Сушата и намалениот водотек повторно покажаа колку брегалница е загадена, особено на незиниот тек од Кочан и кон Штип. Она што се гледа со голо око за состојбата со брегалница го потврдуваат и истражувањата. Единствен параметар во водите кој што драстично одскокнува во сите примероци е фосфорот. А фосфорот е загадувач, контаминанта која што доаѓа, речиси, доминантно од канализацијата, односно од комуналните отпадни води. Иако од четврти, сега експертите тврдат дека брегалница трпи загаденост од трет степен. Местото на низината најголема загаденост, селото Софилари и тамошните жители тоа го демантираат. Не да е загадена, затровена брегалница. Брегалница од висок ризик на употреба. Било за риба, било за што. Пушат некоја гадна ствар и фане рибата да се обрки. И ние само гледаме рибарите дека, ајде, риба трови се. Секој ден разни бои пливат по брегалница. Кога врне дош пороен, веројатно влегува и отпадна вода во атмосферската. Тоа се излива низ тие дупки како водопади. Во меѓувреме, долгорочно и трајно решение за проблемот со загадувањето на брегалница ќе ја реши најголемата пречистителна станица во источниот регион, лоцирана е во Кочанско, кај селото Мојанци. Планирани средства беа околу 21 милион швајцарски франци, што поголем дел се поддршка од Швајцарската конфедерација, 18 милиона швајцарски франци беа предвидени и 3 милиона од Министерството за животна средина и секако собственото учество на Општина Кочани и заедно со јавното комунално претпријатие. Значи, пречистителната станица е во завршна фаза и нејзиното отпочнување со работа е предвидено за 12 јули, кога е планирано и свеченото отворање. Брегалница е река со животно значење на речиси целиот источен регион. Од неа во главно се акумулираат 120 милиони литри вода во браната Калиманци, која пак наводнува над 20.000 хектари, како и езерото Градче со капацитет од 2 милиони литри вода. Долж низиното корито има и стотици бунари и бушотини. Сепак, постојаното испуштање на отпадни и индустријски води во брегалница ја води до еколошки дебакал.